сакал да нагласам дека овие определби и овие теми, овие области во кои се ангажираме, се стари 24 години, колку што е стара самата организација. Јас би сакал сега да се извинам што може би малку едно-две минути ке го пробијам рокот што ми е даден, бидејќи ке ги изнесам и дел, во еден дел и ставовите позициите на Цивил. Перцепцијата на за различните или другите, што и да подразбираат тие поими во овој несигурен и поларизиран свет во кој се води голема војна во Европа, неизмежно и се повеќе е заснована на омаловажување и недоверба. Центрите на моќта кои водат војна за уништување на вредностите што се подразбираат под демократија и човекови права и слободи одамна се во тој поход. Последица на таа војна се е фрагментирани општества во кои перцепцијата за другите е пропорционална со нивото и интензитетот на поларизација и контаминација со длабоко вкоренети предрасуди и стереотипи кои лесно прераснуваат во презир, нетрпеливост, омраза и отворено насилство. Сето тоа придружено со долготрајни кампањи со дезинформации, говор на омразата и поттикнување на насилството. Да видиме како се однесуваат две условно кажано обштествени групи. Првата е жртви. Другите не се вредни, дури ни истиот воздух да го дишат со нас, но затоа сакаат да го грабнат и уништат се она што е наше. А нашето е од Бога дадено, свето, највредно од сите, ни припаѓа само нам. Сме го стекнали низ вековите со страдалничка борба и крвави жртви. Ова, буквално, секоја етничка заедница, не само во Северна Македонија, туку и на Балканот, и многу пошироко Европа и светот, можете да го препознаете во сегашноста, во минатото и, за жал, очекуваме и во иднината. Едноставно, велат тие, ние секогаш сме жртви на другите. Против нас има мрачен заговор, глобален заговор за наше уништување. Тоа е таа постојана епска разиграност на горчината, самосожалувањето и презирот воедно, која секогаш е на границата да се претвори во милитантна омраза, се разбира. Прогресивни. Дури и кога сме прогресивни, па решаваме да ги прифатиме различните од нас, ние тоа го правиме, зошто? Затоа што сме благородни, сомилосни и големи, секако и повредни од нив, различните. Па кога би биле толку вредни како нас, не би биле различни, зарем не? Но, ние сме модерни и прогресивни, затоа ги прифатјаме различностите. Треба еднаквоста да се негува, да им се помогне на другите, да се приближат до нашите небесни височини, да им се даде шанса, да им се подари еднаквоста толку колку што заслужуваат. Сепак, се има своји граници. Секогаш ни е на располагање и правото да се разочараме и да им се придружиме на оние што не се толку прогресивни како нас, па да кажеме. Навистина, во право се радикалите, овие не ја заслужуваат нашата доверба и добрина. Кога зборуваме за причините за толку широко распространетата нетрпеливост меѓу заедниците, етнички, верски или расни, како и други облици на заедници, се можеме да сведеме на еден збор – страф. Страф од непознатото, страф за собствениот идентитет, безбедност, благосостојба. Страф за собствениот обстанок. За корените на овие состојби и процеси може да се говори многу и да се пишува уште повеќе, но колку и да анализираме, повторно ќе дојдеме до истиот заклучок. Во коренот на сите предизвици меѓу различните заедници е токму тоа, стравот. Главен фактор пак за влошување на односите меѓу заедниците се, според нашето искуство, според моето мислење, политичките партии, организации и групи.
Тие го одбираат поттикнувањето на национализмот и насилството, бидејќи тие се најефтините, најефикасните и воедно најдеструктивните начини да се дојдат до гласови, популярност, па и мандати. Поларизација, ширење страв и ветување дека тие ќе ги спасат луѓето од другите, различните. Тоа е еден, ако не и главен фактор заради кој ги гледаме овие односи во таква состојба или тенденциите кои се гледаат како во земјата, така и во регионот и многу пошироко. Се разбира, тоа би било невозможно без експертската поддршка од интелектуалците, образовните институции и дел од граѓанското општество, а да не заборавиме и на тивкиот добро, длабоко зачмаен, политизиран, односно партизиран и најмногу од се конзервативен и неедуциран клиент, администрацијата. Воено-разузнавачките, политичките и финансиските структури во антидемократските земји во директна или индиректна спрега со домашните трагачи по богатството учествуваат во фрагментацијата и поларизацијата на општеството, а потоа и во деструкцијата на институциите, безбедноста и стабилноста на земјата, било да е тоа нашата или некоја друга. Сето тоа, да не заборавиме на крајот да кажеме, е овозможено преку агресивна експлоатација на најмоќното оружје без барутно полнење, медиумите. Најтно се потребни решителни и сеопфатни чекори во повеќе критични области, и тоа во образованието, културата и медиумите. Тие чекори мора да бидат придружени со јасно изразена политичка волја, да бидат недвосмислени и бескомпромисни. Владењето на правото подразбира и решително спроведување на законите за заштита на човековите права и слободи, наспроти ширењето на етничка, верска и расна нетрпеливост и воено-хушкачката пропаганда. Институциите и прогресивните обштествени и политички структури мораат да работат на понатамошна секуларизација на државата, а не да кокетираат со верските поглавари и да преземаат популистички чекори за да ги одбранат своите политички позиции и рейтинзи. Таквото однесување е штетно и за обштеството, и за државата, а на подолги патеки и за самите нив. Дојдовме до препораките, долгогодишни препораки на цивил, до граѓанските организации, особено до неколкуте мрежи кои ги адресираат дискриминацијата и човековите права и слободи, се да вложат повеќе напори во генерирање на конкретни активности и настани со кои ќе се промовира концептот едно, концептот и стратегијата за мултикултурализам, предходно позната и како едно општество за сите. Препорака и до медиумите и граѓанските организации и мрежи поврзани со медиумските прашања е да ги постават активностите и содржините на темите поврзани со односите меѓу заедниците како приоритетни. Понатаму, препорака да владата и институциите е да преземат мерки за превенција, односно санкционирање на говорот на омразата и ширењето на етничка, верска и расна нетрпеливост, кои се кривични акти, и да продолжат со добрите практики за креирање на позитивен амбиент за развој на мултикултурализмот во земјата. Препораката на цивил е и тоа во наредниот период да се фокусираат овие институции, владата, институциите и на локално ниво, да се фокусираат уште повеќе на доследно и уште подинамично спроведување на акцискиот план и на стратегијата и креирањето на новата стратегија, нејзиното спроведување на стратегијата од 2023 до 2025 година, со посебен акцент на образовните и културните институции и медиумите. Заклучокот е едноставен. Развојот и доследноста во политиките и практиките поврзани со односите меѓу заедниците имаат клучна улога во развојот на македонската демократија и исполнувањето на националните интереси. Тие се клучни и за безбедноста и стабилноста на Република Северна Македонија и на крајот
сосема на крајот, нема ништо поважно од тоа да се развиваат меѓуетничките односи, да се развиваат односите меѓу сите заедници, во било која смисла и дефиниција на зборот, и тоа да се смета како континуиран, длабок, искрен процес во кој учествуваат буквално сите.